Општина Штип до 15 март до граѓаните и фирмите достави околу 18.000 решенија за наплата на данок на имот, информираа денеска од Општина Штип. Апелираат до оние граѓани кои немаат добиено годишни решенија за данок на имот за 2017 година да се јават во општината и да го побараат своето решение. Ние порано апелиравме до граѓаните секоја промена во имотната состојба да ја пријават во општината, за да може навреме да се преземат активности за точно утврдување на носителот на имотот, како и на сите други податоци, вклучително и на оние кои немаат добиено решение, за да може да си ги платат данокот на имот во соодветен термин. Со тоа навреме ќе добијат решение и ќе се избегне можноста при подоцнежната евиденција да ги плаќаат и каматите. Доколку утврдиле грешки во личните податоци, ги замолуваме да се јават во општината со цел да се направат корекции. Средствата кои се прибираат на име на данок на имот повторно се враќаат кај граѓаните преку инвестиции во локалната инфраструктура, градење на улици, тротоари, водоводи, канализациони мрежи, спортски игралишта. Лани се собрани вкупно околу 36 милиони денари по основ на данок на имот, од кои 21,3 милиони се од граѓаните или физичките лица, а над 14 милиони од правните лица. Значи, наплатата е некаде околу 90% или 5 до 6% повеќе од лани. Кај граѓаните сѐ уште имаме должници не само на данок на имот за 2016, туку и за некои од последните години, за што им е пресметана и камата. Додека правните лица 100% го платиле данокот на имот за 2016 година. Финансиската дисциплина на граѓаните на општина Штип е на завидно ниво. За споредба, во 2012 година наплатата до ноември била околу 55, а во последните осум години наплатата на данокот на имот е од 88%.